Струмичани, еве го првиот напад на овој надпревар за Струмичани по сервисот на Носки се Ивковиќ на паркетот за Пробиштип. Акција на Андонов, изравнување 1-1, не сепак 2-0. За Струм прием на либерото на Струмичани. Ричлиев и Ляптов уште еден добар блок. 4-2. На Пробиштип ќе биде позитивен за да може нешто да се одигра. Сега за сега е Струмица посмирена и лесно ги зима поените кога сервира екипата на Пробиштип. Овде гледавме да е атрактивен поен на Филип Маджунков, убав нападни средина и шести поен за Струмица. Ќе оди сега и на сервис. Има незгоден флот сервис, да видиме како ќе отсервира сега. Меѓу Благој Чугинов и Златко Клечевски. Поред дужината, веројатно најатрактивниот поен што сега го видовме. Се надеваме да ќе гледаме уште такви поени. Овде Гинов го имаме на прием. И сега Трајчевски во блокот. Иде ова према нашето коментаторско место и успешен блок на Струмица биде позитивен за да може нешто да се одигра. Сега за сега е Струмица посмирена и лесно ги зима поените кога сервира екипата на Пробиштип. Овде гледавме еден атрактивен поен на Филип Маджунков, убав нападни средина и шести поен за Струмица. Ќе оди сега и на сервис. Има незгоден флот сервис, да видиме како ќе отсервира сега. Меѓу Благој Чегинов и Владко Трајчевски. Проблеми за момент со приемот, потоа Гинов се обиде да реализира сега Ляф. И веднаш на замена, Оливер Андовски излегува во игра. На негово место Дарко Николовски, да, либерото на Пробиштип. А на сервис е Филип Маджунков. 200 сантиметри, среден блокер на екипата на Струмица. Еден од најмладите од бојкари. Да, покрај Филип Маджунков во поставата на... Сега блок на Урдов. На Урдов. И евеа таа разлика од 3 поена што... Како да ја бркаа Струмичани, мораше да прехрлува. Бич во лездил. Нешто. Па, Јавко. Втор пат не минува. Втор пат во блокот со шанса сега за Андонов. И уште еднаш. Приемно Николовски. Па еве сега. Да, Владко од втора линија, али Филип Маджунков се завршил во овој расеан прием. Еве сега Благој Гинов е принуден да кувам, поише кувов задно време него што смечира. Јавко го прати со таква игра. Прием на Михајлов и потоа Маджунков. Одличен Филип. Напад на Ричлиев, па сега уште еднаш поист, рецепт. Филип. Маджиров за Маджунков. Еден од најталентираните одбојкари во Македонија во моментот.